Прво и основно што си ја сакам многу работата, ама најстрого си ја сакам работата. Иако сите сметаат дека тоа е многу лесна работа, ја можда влегов во втората работа. Сепак барам напор, барам енергија, но кога нешто навистина го сакате, само тогаш излегува така како што треба. Напорно во смисла физички, телото треба да издржи, нели? Меѓутоа, кога ќе дојдеме помеѓу луѓе, кога ќе имаме енергија, кога ќе осетиме таа енергија, тогаш се исполнуваме и добиваме елан за понатаму да можеме да работиме. Јас работам во ја поздравам колешките, сум Сакамановска. И кога ќе ме видат не само колешките, гости што ме познаваат од кафана, ме видат во канцеларија или обратно од канцеларија во кафана, или како сега на спотот, аха, ти ли си таа Ристета, сам нормално, однесувањето е поинакво, респектот кон двете работи ми е секако исти во секој случај. Меѓутоа, таму е еден друг облик на Ивана. Колегите исто така работат друго, Љупчо работи со разгласи, мислам, има најголемо преклопување во градот и работи, колку што јас знам, повеќе можеби со таа работа, со своја сопствена фирма, другиот колега работи со интернет, со реклами, сите правиме нешто друго со музиката, меѓутоа музиката е таа што не спојува на едно место и каде што сме ние, да речем, ние сме тие.